Вчерашната инаугурација на претседателката Гордана Силјановска Давкова и заклетвата која помина без Северна предизвика огромен број реакции во државата и надвор од неа. Ова беше повод и за реакција од кабинетот на Давкова. Во своите јавни настапи, македонската претседателка има право да го употребува името Македонија, како чин на лично право на самоопределување и самоидентификација, почитувајќи ги основните човекови права и слободи и согласно европските вредности и начела. Велат од кабинетот на претседателката Гордана Силјановска Давкова. Понатаму во соопштението стои: Претседателката Гордана Силјановска Давкова ќе се придржува до официјалната примена на уставното име, согласно уставот како што беше подготвена од службите на собранието. Свечената заклетва беше потпишана со користење на уставното име. Македонските институции во последниве 5 години без малку целосно ги исполнија обврските од Преспанскиот договор и претседателката очекува сите македонски партнери да ги почитуваат билатералните и мултилатерални обврски кои ги превзеле кон земјата, се наведува во соопштението од кабинетот на Давкова.